В недела на 14 јануари во Делчевското село Дзвигот ќе се случи традиционалната Дзвиготска судова. Во својата автентична форма настанот е поврзан со безброј поединости и специфики според кои може да се вброи меѓу најоригиналните живи нематериални духовни обележија на народот кој живее на овој простор. Повеќе од 50 маски годинава ќе влегуваат во сите куќи, каде домакините ќе ги пречекаат со подароци и ќе му патат благослови, а со тоа ќе се означи доаѓањето на новата година. Значи, главна маска е невестата, која е покриена и ја чуваат стражари, носно белаци, кои носат калъчки, така наречени тие мечеви, дрвени, и ја штитат невестата да не ја откријат посетителите кои што ја посетуваат Дзвиготската судова и ги посетуваат сите куќи. Значи, сите куќи кои ги посетуваат, домакините ги причекуваат со топли напитоци, со така наречена црвеник баница и ги даруваат со паричка. Значи, им посакуваат здравје, напреток и така. Значи, сето тоа е преку целиот ден. Манифестацијата започнува рано наутро кога секој жител станува и растресува метални пари за новата година да биде богата. И понатамошните обичаи се проследени со жилба за радосен живот на жителите од селото. Сите учесници во карневалот се познати под името судоваскари, кои водат посебна грижа ниту едно семејство да не биде прескукнато, а се мисли дека тие носат среќа, радост и напредок во секое домакинство. Тоа ги покануваат сите на вечера, заедничка вечера со веселба, со свирки, зури, кои што по цел ден одат ни селото, зури тапани, каде ечат цел ден во селото Зегор, така да тоа е останала традиција вековна. И така и завршува. Тоа е накратко што можам да ви кажем за Зегорската сурова. Тоа е традиција која е стварно останала вековна. По откривањето на невестата во доцните вечерни часови, учесниците во манифестацијата го бираат и новиот кум кој има задача да биде главен организатор следната година. Иако под маска се околу 60 до 70 луѓе, сепак за карневалот кој се одржува повеќе од еден век, доаѓаат и од 500 па и до 1000 посетители, кои се дел од оваа вековна традиција.